За половина година стартува изградбата на две фотоволтаични централи во карбинската општина, на вкупна површина од 48.000 метри квадратни во таканаречената урбана зона Таринци, планирана е градба на овој вид произведувачи на струја со моќност од по 1 мегават. Едната фирма е од Велес која што ја доби парцелата, другата фирма е штипска фирма која што ја доби парцелата. Сега се во фаза на трансформирање на документацијата и средување на документите. Во следните 6 месеца очекуваме да овие две парцели добијат градежна дозвола. Што со ова добива општината? Ова како општина Карбинци ќе добиеме стабилизација на енергетскиот систем. Инаку се работи за приватна иницијатива која што нормално инвеститорите си го најдоа својот интерес. Се очекува во наредниот шестгодишен период централите да бидат готови и ставени во функција. Со овие општината ќе има три фотоволтаични централи за производство на електрична енергија. За сега единствена активна централа од ваков вид во Карбинци е онаа кај село Крупиште.